Hajde sam! Проверь горе се руго, излагамо доле ја и кушаме. Еден мора да остане нежелиш, ама кутрија кај човече. Смокој шуп, да, да, да. Педе ме вафлеш, а знаеш. Не, педе ме смокој не шире. Фарле, тамам пази дека тој не ме флеш. Пази, пази, ќе ме фарли шијам, дајте тамам плаво. Не ги ам ништо. Нека се намеќа. Тројка, тројка, ми по тројка. Умре, умре. Нека ме намеќа. Чаја, ќе фостари. О, не, но. Bravo, Davod, bravo. Dosta.